Dali chyba gol, gol! Konečno Čirič! Konečno Čirič! Zasluženo vodstvo na našata reprezentacija. Čirič vo tretiot natrevar za državniot tim го постигнува својот прв гол. Да погледнем уште еднаш, највисоко скокна, со глава. Немаше тамо кој да зафати ова топка. Гледате тројца фудбалери. Добро беше бранет голот на Клуит, меѓутоа Кирич ја доведува нашата репрезентација во водство од 1:0. Ова сето се случува во 73-та минута од средбата.